Radiovizija bi go predstavila Noćen Ekspres na kanal 77. Ако ги анализираме сите албански, балкански народи, речеме, кај што се малцинство во другите држави, истиот проблем постои, значи не дека са албанците некоја посебност, иако може би тоа највидливо кај албанците, беше има големи заедници во повеќе околни држави, тоа се гледа како некоја посебност, но не е некоја посебност. И за да тоа се надмине, значи да се створи лојалност кон државата во која што живеат луѓето, мислам дека е работа и обврска на сите граѓани, особено на тие што се мнозинство, бидејќи мнозинството ги диктира условите и тековите во развојот на една држава и во градењето на една држава, вклучувајќи го и процесот на идентификација. И колку повеќе луѓето се чувствуваат пријатно во таа земја, толку повеќе нивниот идентитет се врзува за тој елемент. И мислам дека треба тоа да биде еден поширок консензус околу тоа како треба да изгледа една држава и како сите граѓани кои што припаѓаат на различни култури, на различни наследства, да се чувствуваат еднакво добро. Ноќен Експрес на канал 77.